На 5-годишна возраст за прв пат влезе во студио да ја сними својата прва детска песничка за настап на детскиот фестивал Сребрен звон во Прилеп. Пејки за Супермен, умилениот лик од детството, неговиот настап помина без нималку трема и доста забележано. Тоа беше мотив плус за само по 2 години да влезе во студиото на македонската радиотелевизија и пред стручната жири комисија, предводена од легендарниот Александар Джамбазов, да го покаже својот квалитет и да добие зелено светло за настап на најреномираниот детски фестивал Златно Славиче. Джамбазов останал чудоневиден, истакнал дека е огромна редкост дете на 5-годишна возраст да има толку изострен слух. Пофалните зборови кои Петре ги добил биле мотив за тој да заплове во музичките води и додека неговите врсници се занимавале со детски игри, тој времето го поминувал пред пијаното. По Златно Славече следуваат настапи на останатите детски фестивали во земјава, меѓу кои Велешки Ѕвездички, на кои тој континуирано настапува 4 години поред. Следуваат настапи на разни детски програми, телевизиски и радио емисии. Тогаш не знаеки каков предизвик започнува, денес сигурно и успешно чекори по музичките патеки кои му ги пружа животот. 20 години подоцна, неговите детски песнички се пеат во детските градинки. Секако дека се сеќавам, иако вака присетувајќи си, кога него ќе ме праша, се чувствувам старо, да бидам искрен, иако имам само 25 години, но навистина млад почнав да се пуштам во музичките води. Првиот настап мој и првото влегување воопшто во студио беше пред 20 години, значи имам 25 години како што кажав, а прво моје официјално појавување пред публика беше на мојата 5-годишна возраст. Чиста среќ за едно дете со само 5 години да влезе во студио и да ги отпее првите стихови, да речеме на професионален начин. Бидејќи јас уште од доста мал, значи можам да кажам и од 3-годишна возраст веќе сум, моја главна преокупација по дома била пеењето. Многу сум и благодарен на мојата мајка, која што навистина е музикална, исто и мојот татко, кој што секогаш главен удел во мојот живот и мојото секојдневие, освен играта, ја предпочитале и песната и пеењето. И тоа се случи навистина под чудни околности. Училиштето во кое што работи мојата мајка, таму работеше и наставникот Петре Костов, кој што воедно и композитор и доста добар музичар. Знаејќи дека едно од работените има детенце кое што е наистина талентирано, тој предложил на мојата мајка зошто не го пратиме Петра на некој детски фестивал. Па така се случи моето прво појавување, значи како што кажа, на детски фестивал. Тоа беше фестивалот Сребрен звон во Прилеп во далечната 95-та година, каде што ја отпеав мојата прва песничка Супермен. За прв пат влегов во студио, да, на 5-годишна возраст, и можам да кажам дека помина доста брзо и ефективно, нели, со во однос на мојата возраст, значи само 5-годишно дете. Песната е сними беспрекорно, и тоа беше песничката Супермен, да. Веднаш потоа се нижеа други фестивали, од кои што може би најголемиот печат овде и почеток на една посериозна музичка иднина за мене го стави настапот на Златно Славејче, за кој што сите знаеме дека, нели, Златно Славејче важи за еден од најреномираните, може би најреномираниот фестивал детски во нашата држава. Затоа мораше да се помине аудиција, која што сите талентирани деца од нашава земја, кои што имаат желба да пеат, требаше, нели, да поминат аудиција. Во која што аудиција главен председател беше еминентниот Александар Джамбазов. Ја поминав таа аудиција и на моје огромно задоволство и на задоволство на моите родители, уште еднаш беше потврдена мојот талент за музика, овој пат од страна на Джамбазов, кој што беше воодушевен од мојот слух
и од мојата музикалност. Па така во 97 година настапив на Златно Славече со песната Космонаут. Текст на македонка Јанческа, нашата истакната поетеса, воедно соградјанин наш. Музика на Петре Костов исто така, а аранжманот на Александар Джамбазов. После тоа во нашиот град се случи едно освежување за детската публика. Тоа беше формирањето на фестивалот Велешки звездички, кој што започна активно да се случува од 98 година во организација исто на Петре Костов, кој што навистина беше амбициозен и секога сакаше да работи, нели, со децата. Имав повеќе појавувања на тој фестивал, многу години со ред. Значи, мислам дека едно 4 или 5 години се случуваше актуелно во нашиот град тој фестивал. Настапив со неколку детски песни и истите ти оставија печат по моите почетоци. До ден денес твоите песнички се хит кај децата. Какво е чувството да слушнеш кога некој дете пее твоја песна после толку години? Чувството е навистина посебно. Бидејќи она што вас многу ви значело, оној печат кој што сте го оставиле зад себе, она на кое што сте се отдали и сте твореле, сега го гледате во туѓите детски очи и со каков елан тие ги пеат тие песнички. Навистина сум горд на тоа, бидејќи како прво се направиле песни кои што очигледно биле навистина добри, бидејќи и ден денес се пеат. Доста пати се случило да учествувам сега, нели, како повозрасен, во соработка со училиштето во кое што учев до 8 одделение и во соработка со некои од другите училишта, исто и детската градинка, да соработуваме и да дојдам во ситуација да препознам некои од моите песнички дека ја пеат, ја обработуваат и притоа делот стручниот тим таму од педагошката служба или од воспитниот кадар да не знаат дека јас сум ја изведувал таа песничка, нели, своевремено. И навистина преубаво е чувството, бидејќи можете повторно да ги слушнете тие стихови и да се навратите во минатото и да се видите себе си во ликот на некој денешно детенце. Минатата година во градинката Димче Мирчев работевте на проект Кога ќе пораснам ќе бидам. Во тој проект децата од секој облик се запознаа со одредени професии. Речи си како да немаше да поминеш низ ходниците на градинката, а да не слушнеш како некој детенце ја пее песната која што ти ја направи за овој проект Кога ќе пораснам ќе бидам. Може би овај прв пат каде што јас професионално, да речам, се подпишувам како автор на една композиција, на детска песна во случајот, што и навистина ми е драго и сум горд на тоа, бидејќи станав дел прво, нели, од тимот на детската градинка Димче Мирчев, што навистина ми е особена чест, бидејќи и од секогаш мојата желба била, доколку професионално, нели, кога би се вработил негде, јас од секогаш сум сакал моето прво вработување да биде токму во детска градинка, бидејќи тука од најмала возраст може да се работи на развивање на детската музикалност. Не е лесно да се направи песна за деца, која што истовремено ќе биде соодветна за нивната возраст, певка, и да може нивното уво да ја прими и при тоа, да речем, и да им стане хит. Мислам дека доста успешно тоа го изреализирав. Песната навистина стана хит, тоа е песничката Кога ќе пораснам ќе бидам, која што беше изработена во склоп на проектот
А кога ќе пораснам, ќе бидам. Значи, децата преку целата година учеа и истражуваа за најразлични професии што би можеле да бидат кога ќе пораснат. И текстот е навистина интересен. Ги опфаќа доста од професиите. Песната е певлива. Беше голема атракција за самите деца, бидејќи посетија студио, го видоа процесот на снимање и изработка на една песна, самите учествуваа во песната, значи пееа, и токму тоа ми беше целта. И верувам дека доста од нив во иднина и ќе сакаат активно да се занимаваат со пеење, со што на сите ни оди во прилог. Сите сакаме младина која што ќе биде ветра, насмејана, која што ќе сака да пее и да предпочита добра музика. А добар вкус се гради токму со работа, напорна работа од страна на музички педагог, кој што е потребен на вистина по ваква установа. Петре Штириов завршува музичка теорија и педагогија и хорско диригирање на Факултетот за музичка уметност во Скопје, а веднаш по дипломирањето, своите студии ги продолжува на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, на одсек пијано во класата на истакнатата македонска пијанистка професор доктор Милица Шкарик. Освојува први награди на државни и меѓународни надпревари по музика. Последната во низа успеси е специјалната награда со максимални бодови и гран при награда на меѓународниот арт фестивал Дојрана во Дојран минатата година. Интернационалното жири без зборови по неговиот настап и веднаш одлучно дека гран прито на фестивалот ќе му припадне токму нему. Во тој период Петре нанижува успеси, остварува настапи со македонската филхармонија во рамки на концертот со студентите по пијано од државните факултети. Неговиот настап на самата аудиција поминува доста забележено од страна на комисијата, со тоа тој станува единствениот студент од Факултетот за музичка уметност при Универзитетот Гоце Делчев, кој се стекна со можноста да застане на иста сцена со македонската филхармонија. Воедно тој е единствениот велешанец кој како солист остварил настап со македонската филхармонија. Само неколку месеци подоцна, Петре добива 9 ноемвриско признание од страна на Советот на Општина Велес за посебни достигнувања и афирмација на градот во областа на музиката и културата. Следуваат солистички пијано рецитали во Велес и Штип, настапи на Универзитетот Гоце Делчев, Штипско културно лето, топол културен бран, Велес град на културата, како и концертни рецитали поддржани од Министерството за култура на Република Македонија. Па да речеме дека да, бидејќи нели како општо правило е дека печат на она што го работите може да биде токму некое признание или награда, што до некаде и е дискутабилно самото тоа, бидејќи секогаш после освојувањето на некоја награда или не знам признание, човек би требало да загризе многу повеќе и да продолжи да напорно да работи на она што го сака, со цел како би ја оправдал таа награда. Во принцип не сакам да размислувам за минатото и за освоените награди, бидејќи тоа е минато. Убаво е нели да се спомне некогаш, но доколку не се продолжи тоа во ист континуитет или активно да се работи на тоа, ќе немаат смисла.
ќе останат само добро минато и добар спомен. Токму така, значи, се случи доерана, тоа беше моето прво појавување на интернационален фестивал на класична музика во Едни Надпревар, каде што свирев пијано, значи се надпреварував на одделот пијано. Првенствено земав специјална прва награда со 100 поени за понатаму да влезам во потесниот круг на учесници кои што освоија исто така специјална награда од 100 поени, за нели да се одбере еден од нив кој што ќе земе главната награда на фестивалот, тоа е Гран При наградата. И ете се случи да јас ја земам Гран При наградата и навистина неизмерна среќа и гордост, може би поради тоа што нели, да речеме, се покажат дека она во кое што сте вложувале резултирало со навистина голем успех. Но кога одам на надпревар или кога се припремам за некој надпревар, никогаш не размислувам за наградата или признанието. Може би бидејќи и така сум одгајан, сакам добро да се представам, навистина. Сакам да оставам добар впечаток, сакам да се зборува за мојата свирка, за мојот начин на изведба. Сакам да добијам пофални зборови многу. А наградата може би, нели, ќе си дојде и сама по себе. И кога размислував за, значи, пред излегувањето на овој надпревар, само заедно се молев да имам добар фокус, добра концентрација и да го покажам во потполност она на кое што работев и се посветив, при тоа не размислувајќи на награда. Само сакав да го дадам најдоброто од себе и да отсвирам онако како што најдобро сум отсвирил и во училница. Значи, да биде едно солидно ниво. И ете така се случи и наградата. Реакцијата која интернационалното жири ја имаше по твојот настап, веројатно ја паметиш се уште. Какво е чувството на надпревар да добиеш покана за настап во Берлин? Тоа отвара многу врати. Многу врати за креирање на она што го сакате на пошироки размери. Токму така добив покана од интернационалниот дел од жирито, поточно од русинка која што беше пианистка, исто така, поканета да биде дел од жирито на интернационалниот фестивал Доирана. Таа фасцинирана од моето свирење и од мојата музикалност, реши да ме покани официјално со телеграма да настапам на фестивал на класична музика во Берлин, на моје огромно задоволство. Бев навистина среќен поради тоа, бидејќи знаете, ќе ве слушне публика од страна, не знаете што ве очекува таму, кој се ќе биде таму. И едноставно, може би, до некаде и најдоброто нешто е што таму ќе наидете на свои колеги, на исто така музичари, на пианисти, и едноставно, може би, ќе видите каде сте вие во сето на кое што го работите. Се уште не ја изреализирав таа покана, но се надевам во блиска иднина ќе се случи и тоа. Нормално со доста обврски и активности кои што во моментов ги правам и кои што ги правев, не можете се да престигнет, но сепак се уште сум во контакт со организационниот тим и ќе се реализира тоа во блиска иднина. Во тој период следуваа низа успеси, настапи и концерти. Еден од оние кои што сигурно ќе го паметиш и ќе остане забележан во текот на твојата кариера е настапот со Македонската филхармонија. Мислам дека на секој инструменталист, без разлика дали е пианист или некој друг инструмент, една од најголемите желби или остварување да настапи со оркестар.
А има ли по-голема среќа, ако тоа оркестр од првиот оркестр на државата во која што живеете? Се случи настапот со Македонската филхармонија, за кој што морав да поминам две аудиции. Првата аудиција беше во рамките на универзитетот, на факултетот од Штип за музичка уметност, каде што самиот факултет за музичка уметност распишува аудиција, нели, за потенцијални изведувачи кои што би настапиле со Македонската филхармонија. И комисијата е интерна со присуство и на некој од инструменталистите од самата Македонска филхармонија. Само јас бев оној кој што помина аудицијата на факултетот за музичка уметност во Штип, за подоцна да се појавам на аудицијата во Скопје, каде што ме слушаше Боријан Цанев, маестро Боријан Цанев, односно диригентот кој што го диригираше целиот концерт кој што се случи на 3 јуни со студентите од сите факултети за музичка уметност од Македонија. И таа аудиција ја поминав и така конечно настапив како солист со Македонската филхармонија и можам да кажам дека тоа е еден од моите поголеми сонови, да речам, кои што секогаш сум копнеал да ги изреализирам во јаве. Чувството е неописливо да се свири со оркестар, но исто така е и голема одговорност. Бидејќи, знаете, за да дојдете до степен во кој што ќе може да се опуштите и да музицирате, претходно мора да има напорна работа. Одржа и два солистички пијано рецитали во Велес и Штип со поддршка од Министерството за култура на Република Македонија. Министерството за култура на Република Македонија секоја година објавува конкурс за финансирање на проекти од областта на културата и уметноста. Аплицирав во врска за овој проект. Мојата идеја беше да остварам токму како што и кажа, два солистички пијано рецитали. Го одбрав Штип како град за еден од концертите и мојот роден град Велес. Мојот проект беше одобрен на моје огромно задоволство од страна на Министерството за култура. И нели, со самата вест дека проектот беше одобрен, мораше да се започне со подготовки и напорна работа и вежбање, да се одбере програма. И решив на програмата да вклучам дел од македонски автор. И овој пат, премиерно, од моја страна беа изведени 10 минијатури за пијано од доста еминентниот македонски композитор, веќе покоен, Томислав Зографски. Дела кои што досега не биле изведувани, напишани се во далечната 59-та година, и ги има изведено самиот автор лично во Белград за време на неговите студии. И во соработка и контакт со неговата сопруга, госпоѓата Панда Зографска Величанец, и исто така и со мојата професорка Милица Шкари, дојдовме до идеја да ги изведам овие минијатури на моите концерти. Со што, нели, тоа е и целта на Министерството за култура, афирмација и промоција на едно од поважните цели, афирмација и промоција на дела од македонското творештво. Концертите поминаа изморенно. Едниот концерт се случи на 26 февруари во Штип во концертната сала на факултетот за музичка уметност, а другиот концерт се случи во концертната сала при локалната библиотека Гоце Делчев во Велес. Посетеноста беше одлична и навистина професионалниот дел од публиката, да кажам, од моите колеги,
беа расположени со позитивни критики и особено за 10-те минијатури од географски, кои што навистина се доста интересни, современи и ефектни. И бев доста задоволен од тоа како поминаа концертите и тоа ми дава и мотив да продолжам понатаму да концертирам и да настапувам. Штерио во текот на својот музички пат, комплетно е посветен на класичната музика и пијаното. Но некогаш знае за своја душа да напише песна или да отпее некое добро музичко парче, особено ако тоа во себе носи и некаква порака. Секогаш скромен и не барајќи посебно внимание и слава, се трудел да помогне кога некому тоа му било потребно, особено ако тоа може да го направи со она што најдобро го знае и негова, а тоа е музиката. Во текот на својата кариера настапувал на многу хуманитарни концерти и акции. Она што последно го трогна и потикна да создаде уникатна музичка нумера – емигрантската криза. Токму по тој повод, Штериов ја создаде композицијата «Исти», која е дел од проектот на УНХЦР, а во себе носи порака за мир и слобода. Покажува дека сите луѓе на светот се раѓаат еднакви и заслужуваат еднакво место под сонцето. Во принцип, јас сум човек кој што би искористил се, би искористил сите мои адути и сите мои способности како би помогнал на некој доколку е тоа потребно. Ситуацијата со мигрантите е веќе навистина глобална и сите гледаме што се случува на тоа поле. Не можев да останам имун на тоа, поради тоа што сите знаеме дека нивниот пат токму го сечеше и нашиот град, Велес. И сите бевме сведоци на нивните страдања. Во соработка со други луѓе кои што исто така беа навистина хумани и сакаа да помогнат при нивната несреќа и патење, направивме еден добар синџир и процес на делување, првенствено со помагање од типот на прехранбени продукти, како и топла облека. И доста добро ни тргна сето тоа. Иако да бидеме искрени, може би доцна почнавме да реагираме. Секоја чест на исклучоците. Секогаш еден музичар гледа да тоа е како неизбежно. Сето она кое што емоционално го чувствува во себе, да го изрази преку, токму преку музиката. Не може да не добиете инспирација да напишете песна, согледувајќи ја нивната болка. И седејќи на пијаното и претходно со социјалните мрежи денес не може ништо да ни избега од око. А и со одењето директно на терен, со помагање на овие луѓе,
се створи една, се создаде една ситуација во која што јас навистина добив толку голема инспирација да сето тоа го сублимирам во една песна. Текстот на песната говори сам, а песната се вика Исти. Доста е моќен и имаше многу позитивни критики во однос на песната. Целта не беше создавање на некој хит или песна која што ќе се врти по радиостаниците како некои популарни песни од популарни изведувачи. Целта беше да се покрене свеста на оние граѓани кои што, да речам, се исплашени од сето ова случување. Јас би рекол, без разлика на политичката, на политичкиот аспект или економски аспект, или не знам каков уште не аспект на сето ова случување, секој човек прво во себе треба да го разбуди, она човечкото во себе и да свати дека тоа се само луѓе. Токму ради ова и оваа песна си го најде соодветното место и мислам дека ќе успее кај оние кои што ќе ја слушнат да ги разбуди овие чувства. А мислам дека сите добро знаеме дека песната е и музиката воопшто е најдобриот елемент кој што може да го емоционално да го поводи едно човечко битие. Ова не е единствената хуманитарна акција во која си земал учество. Што те поттикнува да учествуваш во вакви хуманитарни акции? Човечноста. Никогаш не сум правил статистики во колку хуманитарни акции сум учествувал или концерти. Напротив, секогаш сум, дури и сам сум покренувал иницијатива да се направи нешто хуманитарно кога сум до моите уши доаѓало дека на некому е потребна помош. Може би тоа е домашното воспитание. Може би тука лежат многу ситуации во кои што сум се поистоветувал. Значи сум се нашол во тешка ситуација во која што ми е била пружена помош и знам како е да се чувствувате лошо. Мислам дека хуманоста и човечноста не познава граници. Вие може да не идете и да слушнете едно мало детенце кое што може да види на улица некој како проси, да ја потегне својата мајка и да побара од неа да му помогнат на човекот кој проси. Секој од нас треба да го искористи она што го поседува како негов адут и при тоа да помогне некому. Од каде наоѓаш инспирација, време, желба за сето она што со години го работиш? Што е она што те води низ животот? Она што ме води во животот и мислам дека и понатаму ќе ме води е онаа мисла секогаш може подобро. И навистина може подобро. Бидејќи ако се задоволиме со она што сме го направиле сега, утре тоа нема да ни биде доволно. И мислам дека секој човек треба да работи на себе усовршување, на подобрување на своите навики и човечки одлики, како би си помогнал првенствено самиот себе си, а потоа и на некој друг. Мислам дека досега успеав да успешно да чекорам, имајќи ја во мојот ментален склоп цело време ова мисла. Се надам дека така ќе биде и во иднина. За крај, што е она што следно можеме да очекуваме од тебе? Работам на доста проекти. Овде се повторно концерти, солистички.
може би некоја соработка со некој инструменталист или соло пејач, што доста често знам да го направам, да настапам со некоја оперска пејачка или пејач. Исто така, можни се повторно концерти поддржани од Министерството за култура на Република Македонија. Многу проекти во соработка со установата во која што сум вработен, тоа е детската градинка. Настапи и да се надеваме само на успех. И мислам дека досега собрав доволно мотивација и храброст да продолжам и понатаму да го правам она кој што најмногу го сака. А тоа е да вложувам во себе со неизмерно навистина тешка работа, бидејќи музиката бара потполно вложување на себе си. Тоа е начин на живот. Оние кои што се музичари знаат, изведувачи знаат колку саати се поминати заедно со својот инструмент, како би се дошло до настап или концерт кој што ќе биде на некое завидно ниво.